Прославата на празникот Свети Сава преку манифестацијата Светосавска вечер, традиционално во Тетово ја организира Српската заедница во Македонија, Регионален одбор Тетово, Културно-уметничко друштво Свети Сава. Присутните уживаа во културно-забавна програма, а повеќемина истакнати членови и граѓани добија благодарници. Свети Сава е 27-ми, меѓутоа светосавските денови продолжуваат и понатаму. За Србите од нашиот регион, за Србите кои живеат во диаспора, ова е од големо значење, бидејќи со тоа ние продолжуваме нашата традиција, култура, вера, говор, наставуваме по патиштата на нашите предци, нашите дедовци, а воедно на нашите деца им го трасираме патот да не забораваат од каде се и од кој електорат припаѓаат. Ние сме за тоа горди што во волкав број, навистина во огромен број, преку 500 луѓе, денеска се тука собрани со нас да го одбележиме овој голем светосавски празник. На манифестацијата присуствуваше и лидерот на Демократската партија на Србите во Македонија, кој воедно е и пратеник во Македонското собрание, Иван Стоилковиќ. Ние сме тука само да организираме што повеќе луѓе да дојдат, што повеќе луѓе да видат, со што повеќе луѓе да се дружиме, затоа што во тоа е и смислата и на живењето. Од овие настани, значи, ние ова го правиме во склопот на обележувањето на нашиот национален празник, така да ова е завршна манифестација. Ова е малку повесело од другите, другите беа посвечарски, условно кажано, со многу побогата културно-уметничка програма, овдека е малку културно-забавна програма, меѓутоа мора да биде широк спектарот на програмите кои ќе понудите, за да можете на најдобар начин сето тоа што го замислите да го реализирате. Светосавската вечер во пријатно расположение со песни и ора траеше до доцните вечерни часови.